Почитувани, сакаме да информираме битолската јавност дека го исполнуваме она на што јавно се обврзавме. Првпат во македонскиот плурализам, граѓаните имаат можност на повеќе од 6 месеци од локалните избори да се запознаат со нашиот кандидат за градоначалник и заедно со него да испишат програмата која ќе го врати сјајот и достоинството на Битола. На Обштинската изборна конференција за наш кандидат за градоначалник на Обштина Битола едногласно го избравме Менде Диневски, пратеник во македонскиот парламент. Изборот беше спроведен по демократска процедура, која започна со предлагање за кандидати за градоначалник од местните организации до Обштинската конференција на СДСМ во Битола. Одлуката Менде Диневски да биде кандидат за градоначалник беше донесена согласна поддршката на граѓаните на серијата анкети, како и целосната внатрепартиска поддршка. Кандидатот на СДСМ Битола е прв меѓу еднаквите, најдобар од најдобрите, и затоа цврсто сме уверени дека тој ќе биде идниот градоначалник на Општина Битола. Менде Диневски, како кандидат за градоначалник, ќе биде и официјално промовиран на митингот кој СДСМ ќе го одржи во сабота на 29 во центарот на Битола. Заедно со граѓаните ја продолжуваме заедничката битка за подобра и поуспешна Битола. Благодарам.